На 14 април 1992 година во Охридскиот гарнизон пристигнал првиот војник регрут во македонската армија Велешанецот Панче Јамандиев. Следниот ден, пред точно 14 години во касарните, пристигна првите регрути од регуларниот состав на македонската армија. Навраќајќи се кон почетоците во Велешката касарна Алексо Демниевски Бауман, започна одбележувањето на 15 април, денот на командата за обука и доктрини, која од 2006 година е лоцирана во Велес. На почетокот по формирањето на армијата на Република Македонија, одговорноста за обуката беше на сите командни единици. Нешто подоцна, во 1996 година, за зголемување на ефикасноста во обуката и рационализацијата на трошоците беа формирани центри за обука за родовите и службите во армијата на Република Македонија. Со трансформацијата на почетокот од 2001 година беше формирана команда за обука со седиште во Скопје, а потоа во декември 2006 година истата беше преместена во Велес. Во изминатиот период направени се низа промени во насока на зголемување на ефикасноста во сите можни облици на обуката. Командата за обука стана компатабилна со НАТО војските и стандардите кои тие ги применуваат. Со укинувањето на редовниот состав во Велешката касарна, обуката ја поминаа 28 генерации на доброволни војници. Добар дел од нив се ангажирани како професионални војници во редовите на македонската армија. Согласно мисијата, командата за обуки и доктрини е задолжена за индивидуална обука на сите припадници на армијата преку Центарот за индивидуална обука, Центар за обука на питомци и Центарот за странски јазици. Даваме интензивна поддршка на колективната обука на сите команди и единици на армијата на Република Македонија, па и на другите државни агенции и институции. Преку нашите капацитети, во просек обслужуваме околу 15.000 лица годишно. На денешната свеченост доделени беа награди и признанија на старешините и граѓанските лица кои со својот ангажман придонеле за развој на командата за обука. Наградени беа и учениците автори на најдобрите творби на поетскиот конкурс, распишан во рамки на одбележувањето.